Malešnet vesti. Последната недела регистрирани нови 39 случаи на заболени од грип во Кочани. Со новите, бројката се искачи на 179 од почетокот на сезоната, информираат од Центарот за јавно здравје. Тоа кажува дека состојбата со грипот во Кочани е релативно мирна во споредба со другите македонски градови, во кои бројката на заболени е прилично висока. Кавадар си предничи со 1360 заболени, Куманово со 985. Слична е состојбата и во останатите градови што ги покрива нашиот Центар за јавно здравје. Така во Пехчево имаме 40 заболени, Берово 34, а релативно мал број, сосема мал број на болните во Виница 6 и во Делчево 15. Во препораки до граѓаните и покри тоа што состојбата е релативно мирна, морбидитетот е 37 на 10.000 жители, значи, пак ќе кажам, има благо зголемување на бројот на заболени, но за овој дел од годината е очекуван и нормален. Препораките за превентива од грипот се добар хигиено-диететски режим и правилна исхрана, соодветно облекување спрема временските услови и избегнување комуникација со заболени од грип. Доктор Карамфилова упати посебни препораки до оние кои веќе ги имаат симптомите на грип. Во првите денови, колку побрзо, толку подобро, пожелно е тие заболени да земат лек Тамифлу, а истиот го имаме во доволни количини во здравствениот дом Кочани. Од 179 заболени, најмногу се на возраст од 15 до 65 години. Над 65 години имаме 25 заболени и помала бројка од 4 до 15 години. Од 0 до 4 години нема ниту еден заболен од грип. Од заболените, двајца со потешка клиничка слика биле пратени на инфективната клиника во Штип, но оттаму информирале дека сега се во стабилна состојба.